Истражувањето на Центарот за граѓански комуникации покажало дека 9 јавни и државни предпријатија немаат објавено ниту еден квартален извештај со показатели за финансиското работење на нивните веб страници, а други 6 предпријатија го немаат објавено последниот за периодот јули-септември. Во истражувањето се наведува дека се исполнети услови за разрешување на 15 директори на јавни предпријатија. За жал, не очекувам дека владата или единиците на локалната самоуправа ќе постапат согласно, да кажам, законот за јавни предпријатија и мислам дека испраќаат навистина повредна порака, бидејќи не е во ред да наметнувате повисоки стандарди за транспарентност и да воведувате законски измени, а потоа да немате намера да ги почитувате доследно. Дополнителен, да кажам, проблем во однос на јавните предпријатија чиј основач се јавува владата е тоа што владата во 2019 година донесе дури и стратегија за транспарентност на владата. Законот за јавни предпријатија предвидува разрешување на директорот на предпријатието за ненавремено објавување на веб страницата на предпријатието на 3-месечните финансиски извештаи за тековната година, како и на годишната сметка и извештајот за предходната година. Во истражувањето се наведува дека дури една третина од предпријатијата не ги објавуваат имињата ниту на членовите на надзорните и на управните одбори. Објавувањето на биографиите на членовите на овие управувачки органи е практика само на 13% од предпријатијата, се вели во истражувањето. Истражувањето на Центарот за граѓански комуникации е спроведено во рамки на проектот «Засилување на интегритетот и намалување на корупцијата во државниот и во приватниот бизнис сектор, финансиран од Европската Унија».